Методија Пашковски. Илче Марковски. Сузана Луловска. Зоран Кипревски. Славче Темелковска. Крстен Еловски. Велимир Источки. Драгана Ангеловска. Гордана Касовска. Георгија Јовановски. И носителот на листа на советници господин Кинце Николовски. Добро вечер, Есен. Јасно е дека Есен станува бастион на ВМРО ДПМН. Без конкуренција од спротивниот растурен политички блок. Факт е дека делата победуваат, а тие се на наша страна. На спротивната страна е една улична политичка опозиција која од ден на ден е се помала и помала и стара нервоза и револт на населението го преспа. За нас во ВМРО ДПМН политиката е надпревар на идеи и надпревар на реализирани проекти. Политиката не е и не сме да биде груба борба за власт. По тоа се разликуваме од останатите. ВМРО ДПМН со поддршка на коалиционите партнери реализираше голем број идеи за подобра преспа, за подобар живот на нашите сограѓани. Главната екзистенција на населението во нашата општина им представува земјоделството, овощарството, а ова влада се поближи најмногу за нив и доделија субвенции за реализирање на се она што ни беше потребно во изминатите години и полека се стремиме кон подигнување на современи јавни. Господине Стреловски, повелете на сцена. Бидејќи гледате, просториите каде што се собираме од ден на ден стануваат претесни да не примат сите нас. Не има се повеќе, затоа што сите ние ги препознаваме политиките на владата на ВМРО ДПМН и на коалицијата за подобра Македонија. Не има се повеќе, затоа што јасно ги препознаваме неуморната посветеност и безрезервното ангажирање на нашиот премиер, господинот Никола Груевски, и на министр
Сега за неколку дена ќе се појавам пред вас со конкретна програма. Еве ја. Денес секој од вас ја има пред себе. Програмата со конкретни, реално остварливи проекти, со рокови и динамика за нивна реализација и со прецизно наведени износи и извори на финансирање. Програма во која не ветуваме чуда, програма во која не ветуваме измислени работи, туку програма со конкретни проекти за чија реализација се обврзуваме пред вас, со цел онолку колку што ќе можеме да го подобриме квалитетот на живењето на сите нас тука во Преспа. Дадениот спор, почитувани, за нас е закон. Нашата вредност, во која јас цврсто и непоколебливо верувам, е толку ветеното. Од тие принципи нема да отстапиме ни за милиметар. Сето што го ветуваме, го има во нашите програми. Тие се нашата визија за развој на општината. А таа визија е гаранција за развој. Визија преточена во конкретни проекти кои треба и мора да се реализираат. Тоа е она, почитувани, што не прави поинакви од другите. Од оние кои никогаш досега не излегле пред вас со конкретна програма, со конкретни проекти. Поинакви сме од оние кои политиката ја доживуваат како поле за манипулации со граѓаните, за тапкање порамо и манифестирање политичко лицемерие. А такви ги имаме во нашата општина, ги знаете вие, многу добро ги знаете кои се тие. Нашиот политички противник, еден од тие противници, пред известно време бил во селата во Мала Преспа и на понеупатените граѓани им се представувал како кандидат на ВМРО ДПМН. Па може ли, почитувани со граѓани мои, Димитар Пузлевски да биде кандидат на ВМРО ДПМН? Реализацијата на проектите од програмата што е пред вас, почитувани, ќе биде наш императив и преокупација во наредниот 4-годишен период. Уведен сум дека заедно со сите вас тоа можеме и едноставно мораме да го сториме. Сите заедно. И македонците, и албанците, и турците, и египтјаните, и ромите, и власите, и србите од Ресен и Преспа. Сите ние кои сме вечерва тука и сите нас кои не има во нашата Преспа. Развиорете ги различните знамиња, развиорете ги да ги видам. Покажете му на нашиот политички противник колку сме сплотени и единствени. Секогаш ќе биде вака. Верувајте, ќе го почувствуваат тие тоа уште на 24 март. Мојата програма за развој на Преспа представува композиција од реално остварливи проекти за заживување на стопанството, зашто денови не го шири низ јавноста нашиот политички противник, кого, верувајте, почитувани, не го прибира ни до капијата на Преспатекс. Во соработка со владата на Република Македонија ќе отвориме 2 туристички развојни зони, за кои, како и за претходно споменатите проекти, веќе е извршена урбанизација на предвидените локации. Преку нив ќе овозможиме поволни услови за потенцијалните инвеститори и континуирано ќе вршиме промоција на истите, со цел да ги представиме погодностите на општината пред инвеститорите кои ќе инвестираат во сферата на туризмот, кој како стопанска гранка одамна е замрен во Преспа.
Со тоа ќе придонесеме за развој и на локалната економија, за отварање нови работни места, што од своја страна ќе придонесе за придвижување на севкупната економија и подобрувањето на животниот стандард на преспанчаните. На спортската сала во која се наоѓаме во моментов, ова иста спортска сала која вака беше исполнета пред 4-15 години, кога овде гостуваше германскиот ракометен гигант Лембо. И сега повторно е вака исполнета. Ќе биде реализиран и проектот за довршување на новиот фудбалски стадион, како и многобројни проекти за поддршка и вклучување на младите во различни спортски активности. Во областта на урбанизмот и заштитата на животната средина предвидени се проекти за донесување на нов генерален урбанистички план и детални урбанистички планови за населените места, како и многобројни проекти кои ќе се однесуваат на заштитата на човековата околина како предуслов за поздрава и почиста преспа. Во комунално-инфраструктурната сфера планирана е реконструкција на водоводната мрежа со изградба на 2 нови резервоари за вода во Ресен и во Јанковец, реконструкција на постојната и изградба на нови водоводни мрежи во руралните средини, изградба на нови канализацијски системи и доградба на постојните во населените места надвор од Ресен, изградба на парк во Ресен, партерно уредување на плажите на брегот на Преспанското езеро, партерно уредување на влезовите во градот, како и промена на уличното осветлување со електрични, односно енергетски ефикасни светилки во целата општина. Покрај напорите што ќе ги вложиме за изнаоѓање инвеститор, за изградба на откупно-дистрибутивниот центар на Макази, во областта на земјоделието планирани се уште неколку витални проекти. Донесување програма за локален рурален развој, проширување на подигнатите и подигнување на нови опитни насади, поддршка при отворање на мали агробизнеси, иницијатива за отворање институт за Преспанското јаблко. Бидејќи туризмот представува една од најзначајните стопански гранки за локалниот економски развој, а Преспа како поднебје поседува извонредни природно-географски и културно-историски потенцијали за неговиот развој, покрај изградбата на двете туристички развојни зони, наши приоритети ќе бидат и изготвување и спроведување стратегија за развој на туризмот во Преспа, изградба на пристаниште на Преспанското езеро, поставување на туристичка сигнализација, формирање на општински совет за туризам и слично. На љубава Преспа. Да живее ВМРО од ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија. Да живее Република Македонија. Да сте живи и здрави, Господа е со вас.